Безбедносната ситуација во Македонија, ризиците и информациите со кои располагаат државните органи на маса во Вилаводно, војниот конфликт во Газа, војната во Украина и состојбата на северот од Косово, особено ескалацијата во Бањање, стравувањата за можни терористички напади во Европа, го натераа шефот на државата да го свика Советот за безбедност. Џафери Ковачевски, Спасовски, Петровска, Османи, двајца универзитетски професори и еден поранешен министер, како дел од ова тело, но и првиот човек на Агенцијата за национална безбедност Зарко Милошовски, како и директорот на Агенцијата за разузнавање Еролд Муслиум, дискутираат за безбедноста во државата. На седницата најверојатно ќе се разговара и за информациите на италијанскиот весник Il Tempo дека тамошните разузнавачки служби откриле 20 на терористички келии на Балканот, од кои дел и на македонска територија. Иако по секоја седница на Советот Пендаровски се обраќа пред македонската јавност на пресконференција, овој пат тоа нема да е случај. Од Вилаводно најавија дека откако ќе заврши седницата, заклучокот односно оценката за безбедноста во Македонија ќе биде срочена во соопштение. Состанокот на Советот доаѓа и погласањето на Јорданската резолуција во Обединетите нации со која се повика на итно, трајно и одржливо хуманитарно примирие меѓу Израел и Хамас, а за што земјава остана воздржана. 120 земји гласаа за резолуцијата на Генералното собрание на Обединетите нации која беше поднесена од Јордан, а 14 гласаа против. Меѓу 45 земји кои гласаа воздржано беше и Македонија.